Во населбата Карпош во Куманово синоќа официјално заврши 13-тата меѓународна ликовна колонија Карпино 2015. На оваа колонија учествуваа 15 уметници од Македонија, Србија, Бугарија, Босна и Херцеговина и Украина. Организатор на колонијата е Здружението на граѓани Мултимедијален центар Карпино. Создадени се над 35 дела, мислам околу 37-8 дела. Како што знаете, најголем дел остануваат во нашето депо на Мултимедијален центар Карпино, некои ги даваме на спонзори и еден дел сигурно идат ги красат некои институции во општина Куманово. Уметниците се инспирираа од Карпинскиот манастир, лоциран на подрачјето на општина Старо Нагоричане. Уметниците кои учествуваа на годинешнава колонија се задоволни од учеството и сметаа дека е потребно ваквите проекти да се поддржат во секоја смисла. За нив учеството на колонијата е можност за размена на искуства. Ovo je više od jedne likovne kolonije, ovo je više kao Ова е повеќе од една ликовна колонија. Ова е ликовен симпозиум каде доаѓаат колеги уметници од различни краеви на светот. Сите ние сме луѓе со слободно размислување и начин на живот. Овде имавме можност да размениме искуства, да видиме различни пристапи, различни техники на работа, што е навистина големо богатство. Дел од делата создадени на оваа ликовна колонија ќе останат во депото на Здружението, а дел ќе бидат доставени до институциите и установите во општина Куманово. И годинешнава меѓународна ликовна колонија се организира со поддршка на градоначалникот и Советот на општина Куманово.